Од барјакот на правдата кој од ложата го спуштија недопирливите за неа, со поддршка од академската заедница се развеа вистината за новите пријателства кои најверојатно ќе се продлабочуваат во серијата која изгледа нема крај, туку само нови почетоци. 108 вика, постапките кои се водат од јавните обвинители продолжуваат. Вау! Што ова значи, Боже? Постапките продолжуваат. Нова сезона, Friends. Ова нова сезона сепак нема да се снимаат Friends, бидејќи во меѓувреме многу од актерите се анфренда. Најдобрите се познаваат кога е најтешко, ама проблематични за одржување се кога погледот ќе им го попречат решетки. Оти низ нив веќе не се надзираат ниту оние што на сите им изгледале како вистински и трајни. Споменавте дека веќе не сте пријатели со првообвинител. Да. Зошто? Веројатно има причина. Кој е? Друго. Тоа друго можеби треба да биде прво, бидејќи така е пристојно, а не како првиот конституционалиста, кој за едните е притресен, грижлив и невообичаено возбуден домакин, а другите ги третира непријателски и како најнепосакувани, дури и омрзнати, ги остава да ѕемнат додека ги пречекува драгите пријатели. И беше чест. Да ве прашам, ладно ли е надвор? Да, ладно е, ама да една минута, вака. Тој студ е влезен во коските, како што зоврива кога на синдикален протест, веројатно со пријателска покана, маката на работниците ќе се обидат да ја злоупотребат политичари, кои на секаков начин се обидуваат да им се додворат, трошејќи си ја залудно муницијата, со која не успеваат да ја погодат целта. И Сонца Грчева, че што е дојдена? За гласови и собирање, срам да ви е! Без никакви предрасуди, напротив, за да му се помогне на оној што има проблем во проценката на тоа што е потреба, што е изживување. Така се докажува вистинско пријателство, па макар тоа и да не се темели на никаква блискост, ниту во ставовите, ниту во разбирањето на сегашноста и иднината. Во образованието, ние сега имаме ништо она што беше направено, што беа позитивни исчекори, нели, да се тестираат деца, да се види, да се подобри. Немој тоа да го најавуваш, затоа што имаме револуција од 10. И на крајот, за тоа како достоинствено се раскинува една врска, една децениска блискост и пријателство. Европа веќе не е иста, ниту е и Британија. Само ние и покрај такви пријатели никако да се смениме.